Вкупно 88.500 македонски граѓани во изминативе 20 години добиле бугарски пасош, со тоа и бугарски државјанства. Ова се официјални податоци кои Гласот на Америка ги доби од Министерството за правда на Бугарија. Станува збор за период од 1 јануари 2001 година до 1 ноември 2020. Најголем дел од нив се стекнале со бугарско државјанство со докажување на бугарско потекло. Осум државјани се стекнале со бугарско државјанство врз основа на посебни заслуги за Бугарија. Заклучно со 22 октомври 2020 година, 5300 лица граѓани на Република Северна Македонија чекаат декрет да се издаде пасош на Република Бугарија. А помеѓу оние кои уште во 2003 година извадиле бугарски пасош е стружанецот Васко Јолевски, но 17 години подоцна тој им го врати пасошот и останатите документи на властите во Софија по поштенски пат преку едно од нивните дипломатски претставништва во земјава. На ваков чекор се одлучил револтиран, вели, од уценувачкиот однос на Бугарија кон неговата татковина. Бугарскиот политички врв многу лукаво ги користи моментите што дел од македонскиот народ се одлучил да извади бугарски патни исправи, поради егзистенција најчесто, за да и наштети на нашата земја. А јас сакам да ги охрабрам на сите оние кои што се во можност да го направат истото, да го следат мојот пример. Не може некој да си поигрува со нашето достоинство. Оние кои поседуваат за вадење бугарски пасоши велат дека процедурите за да се стигне до него стануваат сѐ посложени, но оти тоа не е поради актуелните односи помеѓу двете земји. Ако на времето можеше во денот да се поднесат од 100 до 200 апликации, денеска тоа се одвива по електронски пат. Тие апликации денеска се намалени, на пример, од 10 до 20 души. Рисевски вели дека за разлика од порано, сега секој апликант за бугарски пасош и лична карта мора да го докаже својот бугарски корен со приложување на соодветни документи. По однос на родител бугарски државјанин и дали поседуваат стари бугарски документи, како свето крштение или воена буквица од дедо, прадедо, или по пат на изводи, тоест со декларација од здружение, потврда од здружение дека лицето, нели, е од бугарски корен. Процесот за добивање на бугарско државјанство трае помеѓу 3 и 5 години. Личните карти се со адреси во бугарски села и градови, најчесто близу границата. Аналитичарот Петар Расовски вели дека главна причина за земање на бугарски пасоши не е етничкото или националното чувство, туку економските параметри. Затоа и најголем дел од македонските граѓани побараа бугарски пасоши дури откако Бугарија влезе во Европската Унија. Доколку имаше некакво национално чувство, тоа ќе се случеше и порано. Политиката може за домашни потреби да го користи ова прашање, но не верувам дека тоа ќе се прелее кај граѓаните. Очекувањата се дека интересот за земање на бугарски пасоши нема да се намали и покрај актуелните случувања. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.